В училиштата редовно имаат стигаат дописи каде што од страна Сонки укажано дека колективниот договор важи исклучиво за членовите, а со тоа ги потикнуваат директорите да вршат дискриминација врз останатите работници кои што не се членови на Сонк. Воедно во сите училишта е расширен муаветот, односно јавно се искажува дека доколку од септември месец не станат членови на Сонк, дека ќе го изгубат класното раководство или пак ќе ги изгубат деновите за одмор. Замислете, имате еден член во нивниот статут каде што стои дека работник не може да се отпише 3 години. Мора да членува од кога че, значи не може да никако да отстапи од тој синдикат. Еве сведоци на во држава, пратеници каде што ги избрале народот, на име на една партија поминуваат во друга партија истиот ден. А замислите, работник не може да се отчлени. Доставуваат дупли решенија, ги плашат луѓето, ако си член на СОН, имаш повеќе годишен одмор. До директорите доставуваат документи. Ова мора да престане. Вака Македонија во Европска унија не може да стигне.